Добро, доктор Бекјаровски, може да ни го објасните тој примерот со вработен кој што правел притисок да се смени урината која што имала наркотични средства во неа со чиста? Значи, за тоа беше дискутирано, јас затоа реков побарајте го записникот од стручниот колегиум, токму тоа и беше една од причините, поради која што упорно се бараше уште во момент истиот да биде суспендиран. За жал, и ден денеска се уште доаѓа и се врти на работа. Значи, ние како стручен колегиум и како лекарски, наставнот е дискутиран на лекарски колегиум, на кој што е заземен став, дека тоа лице повеќе не смее да биде тука. Донесена е одлука на стручен колегиум, записнички е потврдена одлуката. За жал, организационата директорка и понатаму го тера да доаѓа на работа. Еве го тука го видовте пред вас. А дали министерот за здравство го знаело? Колку што знаеме, ние за жал и покрај тоа што пробувавме, не стигнавме директно да стапиме во контакт, меѓутоа мислам дека стручниот директор му го има пренесено. Мислам, не можам да тврдам. тврдам. Доктор Бекјаровски, ова е кривично дело, дали го баравте во МВР или пријавите во МВР, ова е лажирање на резултат, на доказ? Значи, вака, малку е комплицирана работата, со оглед дека луѓето ви кажав, од 31 декември немаат никаков договор и они не треба да се тука. Ние укажувавме неколку пати. Уште повеќе е кривично дело кога не вработен. Све се согласуваме, ние ви го кажуваме истото, апелираме од 1 јануар тие лица да не бидат на клиниката. Нас не е жал, има меѓу нив на вистина прекрасни луѓе, кои што и приватна клиника би ги зел со мене. Меѓутоа, такви се какви што се законските норми. Во моментов тие 18 лица не смеат да бидат тука. А овој што правил притисок да се промени урината во која што имало дрога со чиста урина е меѓу овие 18 за кои што се бара да бидат на работа? Да.